Со колегата Дејан Андонович ќе коментираме меѓународни теми. Денеска со Дејан избравме да разговараме за прашањето на разговорите Белград-Приштина. Но, Дејан, пред да го почнеме разговорот, ја барам од студиот, од режијата да ни да сликата. Многу ми е впечатлива, искрено. Ова е средбата меѓу Хашим Тачи и Вучич после средбата со Гренел. Во Белата куќа, кај нели, се уште амбасадорот на САД во Германија и првиот човек кој американскиот председател Доналд Трамп го назначи за медијатор во преговорите меѓу Белград и Приштина, закочените преговори, тој тие Дејан, ги повика. Зошто вакви фаце? Да, тие ги повика во Белата куќа, разговара. Подоцна излезе сообщение, излезе фотографијата, каде што дели ќе почнеме од лево кон десно Ричард Гренел, Хашим Тачи, Робин Одбрајан, советникот за национална безбедност на председател Трамп и Александар Вучич, по успешните разговори, каде што нели според една слика 1000 зборови фразата се договориле да седнат повторно на преговарачка маса. Фотографијата само покажува како... Зошто се вознемирени овие двајца? Па тие не се вознемирени, тие имаат само изразот на лице дека формално правно имале успешна средба, но очигледно е договорено нешто што под притисок на Соединетите Американски држави мораат да се направат како отстапки и Белград и Приштина, односно Хашим Тачи како представник на Приштина и Александар Вучич како представник на Белград, веројатно под притисок на САД, по изразот на лицата им се гледа, морале нешто да се согласат и договорат. Сега можеме само да објасниме дека по оваа средба и Вучич и Тачи, што се вели, си отидоа по дома за да им соопштат, да им соопштат на своите нели на собранието и на владите што е тоа договорено за утре да седнат на преговарачка маса. Ке подсетам, Хашим Тачи со повраќањето во Приштина не успеа да излезе пред собранието се уште на седница да ги информира пратениците, дури имаше закан од импичмент од страна на премиерот Албин Курти кој изјави дека Тачи не може да преговара сам во име на Приштина за идните чекори кои Косово ќе ги прави околу Косово. Од друга страна Александар Вучич исто така дојде во Белград и распиша парламентарни и локални избори и малку само рече дека ништо не е договорено околу идниот статус на Косово. Она сакам да докажам. Во функција на тоа Курти пред малку изјави, односно упати писмо до Брисел, каде што го информира дека на 15 март ќе ги укине таксите кон Белград и ќе се врати на преговарачка маса. Нешто што повеќе од година дена официјална Приштина го одбиваше и она што Курти до завчера велеше дека нема да ги укине. Од друга страна, само ќе подсетам за волја на овој разговор, дека Александар Вучич изјави дека ништо не е решено околу Косово, но дека Белград се враќа на преговарачка маса. Она што е, пошто гледам и во јавноста се пренесува така дека се укинуваат таксите, значи, одлуката е времено да се укине таксата во рок од еден месец и тоа не се укинуваат сите такси за сите производи, него за репроматериалите кои што во Косово се користат за производство, не знам, разни репроматериали. Значи, пристапот е скалест. Прво ќе одат со делумно. Умеѓу време, ако Белград не ја прекине кампањата за одвраќање на признавањата во светот, тогаш нема да ги укине целосно, него... Трикот е јасен, по фотографијата се гледа. За домашна употреба... Да, но Тачек има проблем тоа да го спроведе во Косово. Косовските политичари мораат да им прикажат на своите гласачи и граѓани дека останале доследни на своите барања, бидејќи ќе подсетам, година дена е закочен овој процес. Американците за неполн месец успеа да ги принудат двете страни да воспостават авиолинија, железничка линија... Дали мислиш дека Тачи тој договор... Било што ако има договор на вакви состануци, да го имплементира во Приштина, затоа што има влада од друга партија
И ќе мораат под притисок на Вашингтон, повторно ќе кажам, влогот е голем, а администрацијата на Трамп се нафати со неколку светски жаришта да се обиде да ги реши проблемите во пресредна кампања, така што Трамп треба да добие реизбор. Ми се чини дека одбра токму Косово да биде главната тема, бидејќи со Иран не успеа, со Сирија не успеваат, со Венецуела не успеваат. Ми се чини дека мора да покажат некоја комбинација е Косово, 30 години трае таму конфликтот и повторно ќе кажам, избори ќе има во април во Белград, избори се случија во Косово, се покажа дека доколку американците не се ангажираат, дека европјаните не успеваат да го решат косовскиот проблем, ова е демонстрација на сила и само уште еднош ќе кажам, самиот Александар Вучич изјави дека таксите ќе бидат укинати уште пред два дена, додека Србија ќе се соочи со жесток притисок, се алудира на тоа дека веројатно ќе мора да признае косовската независност. Од друга страна ќе го потсетам веста која е можеби најнова е дека Курти, иако велеше дека нема да ги укине таксите, денеска во изјавата кон Брисел вели дека на 15 март Косово ќе ги укине таксите со цел Белград да се врати на преговарачка маса. Да. Нема скалесто, се ќе биде одеднош за да се убрза процес. Дејан, ти благодарам на разговорот.